Добро утро на сите. Добре дојдовте на денешната конференција, организирана од страна на Институтот за европска политика во рамки на проектот Вебер, кој што е поддржан од Европската Унија во рамки на инструментот за предпристапна помош. Денешниот настан е посветен на реформата на јавната администрација, односно има за цел да ги презентира нашите наоди од долгогодишен мониторинг на јавната администрација, бидејќи овој проект представува надоградување, односно продолжеток на работа која што ја спроведуваме некаде од 2016 година заедно со нашите партнери од ТЕН мрежата, односно од 6 заедно со сите останати земји од Западниот Балкан. Денешниот настан всушност представува една круна, да речеме, односно представување на нашите наводи од работата во изминатата година. Овој проект во кој што денеска ги презентираме наодите започна на крајот на 2019 година и во него всушност се обидуваме да ги систематизираме наодите за мониторингот на јавната администрација од страна на граѓанското општество. Со нас денеска на денешната конференција се најважните партнери покрај нашите 5 граѓански организации од останатите од Западниот Балкан. Тука се најголемите партнери на проектот, односно Министерството за информатичко општество и администрација, представено со министерот Иетон Шакири, на кој што сакам да се заблагодарам за неговото учество. Министерството за информатичко општество е наш соработник во овој проект. Се обидуваме блиску да комуницираме со нив во спроведувањето. Се обидуваме да ги верифицираме нашите наоди, бидејќи, како што знаете, Институтот за европска политика во принцип е организација која што работи на поттикнување на носење политики базирани на докази. Она што сакаме да го постигнеме и преку ваквата соработка е да најдеме заедничка точка, заедничка почва со институциите, за да ги лоцираме проблемите, меѓутоа исто така да дадеме наш придонес како локални граѓански организации, експерти и think tank организација во реформите на јавната администрација. Денеска многу ми е исто така драго дека нова поздравно обраќање го имаме со нас директорот на ОЕЦД Сигма, Грегор Вирант, на кој што исто така сакам да се заблагодарам за неговото присуство. Сигма е клучна карика во нашата работа, бидејќи проектот Вебер од своето прво функционирање, значи од 2016 година, ги користи принципите на Сигма за да може да постави начин на кој што граѓанското општество ќе помогне во мониторингот на реформата на јавната администрација. Сигма, принципите за јавната администрација представува наша форма на водилка во првиот проект, во кој што ја развивме методологијата за следење на реформата на јавната администрација од страна на граѓанското општество, базирана, односно користејќи ги принципите на Сигма како главната институција во која што Европската комисија исто така се обраќа кога треба да се анализира, да се процени реформата на јавната администрација. Главната цел на овој проект всушност од секогаш била покрај тоа да даде мониторинг и докази во однос на тоа каде се движат реформите, да изгради капацитет кај локалните граѓански организации, кај локалните чинители, за да се креира притисок од долу нагоре за реформата на јавната администрација, но и да ни го изгради капацитетот нам потенцијално некаде после неколку декади веројатно како земја членка на Европската Унија, да можеме да креираме притисок и да креираме и да имаме доволна експертиза за да помогнеме во овие процеси. Во првите поздравни обраќања, после, значи, само да ја поминеме кратко агендата, после министерот и господинот Вирант, ќе им дадеме збор на моите колеги Јулијана Карај и Ангел Мојсовски, истражувачи од Институтот за европска политика, кои што ќе ни ги презентираат наодите на нивниот мониторинг, пошто
во наредниот час и половина до крајот некаде ние предвидено да завршиме до 12:30. Имаме со нас многу важни пријатели на Институтот за европска политика и пријатели на нашата работа на проектот Вебер. Тука е Билјана Николовска-Жагар, советничка на председателот на владата за реформата на јавната администрација, Неда Малевска-Сачмаровска, извршна директорка од Центарот за правување со промени, наша партнерска организација која што се обидуваме константно да ја консултираме и да соработуваме со ниво однос на реформата на јавната администрација. Со нас ќе биде и Томас Пророк, заменик директор на КДЗ, Центарот за истражување на јавната администрација, кој што заедно со Грегор е и дел на советодавниот одбор на проектот Вебер, беше со нас долг период, ни помага во изработката на нашата методологија, ни дава насоки и несебично го делаа своето време со нас. Последно на панелот го имаме и Кајдо Павлуск, виш советник и раководител од Северна Македонија во ОЕЦД Сигма. Од овој панел, на кој што исто така му се заблагодаруваме, од овој панел очекуваме да се рефлектира на нашите наоди, да ни се дадат насоки во однос на тоа каде дел од овие организации, овие експерти ја гледаат понатаму и својата и нашата работа, и да продискутираме како можеме реформските заложби да ги усогласиме од она што се случува на терен и инпутот кој што се добива од централно ниво. Овој панел ќе го модерира Липа Џундева. Липа, ти се заблагодаруваме исто така што си денеска со нас. Јас имам уште некоја минута-две во која што само би сакала да се осврнам на тоа дека за нас ова дискусија денешна представува многу повеќе од проект. Ова е дел на програма, односно ова е дел на наша природна активност на институтот, која што ја разбираме како во сршта на нашата работа, бидејќи цениме дека реформата на јавната администрација представува клучна карика за процесот на пристапување во ЕУ, кој што пак е дел од нашата мисија и визија на институтот. Со последниот развој со новата методологија, вклучувањето на реформата на јавната администрација во делот на кластерот основи ни дава веројатно уште дополнителен поттик, ни дава и многу прашалници во однос на тоа како ќе се интегрира ова прашање во преговорите формално, бидејќи кај нас тоа ќе биде случај. Меѓутоа исто така ни го валидира пристапот кој што го избравме уште пред 5-6 години, да ги користиме принципите за Сигма, бидејќи барем во однос на оваа област, мислам дека дел од нас кои што размислуваме на тоа како ќе изгледаат преговорите, не лутаме. Ги имаме тука принципите на Сигма и мислам дека ни е појасно во однос на другите области, ако се ги споредиме, како што се, например, функционирањето на демократските институции и останатите прашања кои што беа внесени. Мислам дека тука имаме помалку дилеми и затоа во тој контекст мислам дека нашата работа станува уште по значајна преку користењето, преку пристапот на користење на принципите на Сигма. Она што ние го правиме е комплементарен пристап, односно даваме информации и следиме од долу нагоре, даваме многу квалитативен инпут во следењето на принципите и се надеваме дека денешниот настане еден формат во кој што ќе можеме да продискутираме како да продолжиме нанапред и како можеме оваа работа да ја развиеме заеднички. Тука ќе завршам и ќе преидеме на останатиот дел на поздравните од браќања. Би му дала збор на министерот Јетон Шакири. Повелете, министер. Благодарам. Како за почеток му благодарам на Институтот за европски политики за денешната организација. Исто така благодарам и на госпоđа Симонида Кацарска. Сакам да го поздравам и директорот Грегор и сите други панелисти кои се присутни на денешната дискусија. Реформата на јавната администрација продолжи да биде еден во фокусот на новата влада на Република Северна Македонија. Реформата на јавната администрација представува еден од клучните приоритети во пристапно партнерство и важен предуслов во процесот на европска интеграција на Република Северна Македонија. Модернизацијата и унапредувањето на државната и јавната администрација се постојано актуелни и се гледа како
основ на целокупниот јавен сектор од кој зависат процесите и развојот и во секое демократско општество. Соочени со предизвиците што се пред нас, не само во насока на очекуваниот почеток на разговорите за пристапување на ЕУ, туку и континуирано да работиме на обезбедување на модерна и ефикасна јавна администрација која ќе биде базирана на дигитализација, која обезбедува квалитетни и брзни услуги за граѓаните и деловните субјекти. Во таа насока и новата влада ја потврдува силната политичка посветеност во процесот на реформа на јавната администрација преку континуирано имплементирање на мерките и активностите кои се дефинирани од стратегијата за реформа на јавната администрација 2018-2022 и акцијскиот план. Во таа насока клучните елементи за следење, исто така известување и оценување на процесот на реформа на јавната администрација се трите нивоа за координација на процесот на споредување и следење на мерките и активностите предвидени со стратегијата за реформа на јавната администрација и тоа на политичко ниво. Главната улога ја има Советот за реформа на јавната администрација, со кој председава председателот на владата на Република Северна Македонија. Советот за реформа на јавната администрација, Советот за реформа на јавната администрација, владата ги усвојува годишните извештаи и ги води современо и процесите за реформа на јавната администрација. На административно ниво, стручната и техничката поддршка на Советот за реформа на јавната администрација е обезбедена од страната на Секретаријатот за реформа на јавната администрација, додека пак заради обезбедување на хоризонтална координација воспоставен е тим за реформа на јавната администрација во Министерството за информатичко општество и администрација. Министерството за информатичко општество и администрација има двојна улога во процесот. Од една страна е надлежна институција одговорна за управување, следење и известување на споредување на процесот за реформа на јавната администрација, а од друга страна е водечка институција за спроведување на мерките и активностите од акцијскиот план. Но Република Северна Македонија во текот на 2020 година се соочи со големи предизвици кои неминловно влијаја во спроведувањето на планираните активности. Од една страна имавме политички предизвици, од друга страна глобалната пандемија COVID, која неминовно зададе голем удар на светско ниво и придонесе за промена на општествените односи и процеси во нашата земја. Но тоа што е важно процесот на работа на администрацијата не престана да тече, со оглед на фактот што редовните состаноци во живо беа заменети со онлайн состаноци, каде технологијата го зеде приматот на начинот за работа. Фактот што портфолиото на Министерството кое се раководи за реформа на јавната администрација е и информатичкото општество, во овој случај се покажа како предност, бидејќи можевме брзо да прилагодиме на работата, на условите, на новото нормално, би го нарекол, и да почнеме да размислуваме за подолгорочно стратешки пристап на новата појавена ситуација. Истовремено се предложи со имплементација на мерките и активностите од стратегијата за реформа на јавната администрација насочено кон управување на исто така и унапредување на законската рамка за администрацијата и професионализација на високите раководни структури преку обезбедување на јасно разграничување помеѓу политичкото и професионалното ниво во администрацијата со носење на или почнување на постапката за носење на новиот закон за високо раководна служба, кој исто така беше во процесот на публикување, во почетокот беше повлечен од собраниска процедура со цел негово усогласување со новите закони за административни службеници и законот за вработени во јавниот сектор.
Едновремено продолживме со процесот на реорганизација и оптимизација на органите на државна управа, агенциите и инспекцијските служби со цел воведување на јасна хиерархиска подреденост согласно улогата на институцијата. Планирано е во текот на ова година да биде готов предлогот за реорганизација, што ќе имаме јасен план за спојување или укинување на постоечките институции или за основање на нови институции кои би имале неопходни согласно процесот на преговори за членство во Европската унија. Во стручна и политичка поддршка на тековните реформи кои се реализирани согласно стратегијата за реформа на јавната администрација, продолживме да работиме на зајакнување на капацитетите на човечките ресурси, не само во нашето министерство, како водечка институција во процесот на реформа на јавната администрација, тука и во другите клучни институции. Се работеше на модернизација и наградување на ХРМИ системот, HR системот со цел зголемување на квалитетот во управувањето со човековите ресурси, подобрување на ефикасноста на работа, како и зголемување на транспарентноста. И на крај би сакал да напоменам дека спроведувањето на реформите беше во голем дел поддржан од Европската унија и другите билатерални и меѓународни донатори, вклучувајќи ги сите и денеска присутни. Јас би сакал, како и со вклучењето и тесна соработка со граѓанското општество, која што и во иднина ќе продолжи. Јас и за крај уште еднаш сакам да му се заблагодарам на сите за помошта што го дават во нашето министерство за овој процес, кој е многу важен за нашето министерство и за нашата земја, да продолжи и ефикасно да се реализира до крај. И благодарам уште еднаш. Благодарам, министар Шакири, и од името на ЕПИ и целокупниот Вебер тим, мислам дека должиме исто така благодарност до Министерството поради соработката, вам лично и на државната секретарка, на останатите колеги кои што со нас ни стојат на располагање, кои што ги верифицираат нашите наводи, што ни помага многу во сигурноста на тоа што го велиме. Сега следно ми е исклучително драго да му дадам збор на директорот на Сигма ОЕЦД, Грегор Вирант. Напоменав дека тој е и наш дел на советодавниот одбор на проектот Вебер. Со нас од почетокот, лично му се заблагодаруваме за поддршката. Повелете, господине Вирант. Thank you. Dear Minister, dear Simonida, colleagues, good morning to everyone. I'm honored and happy to be with you virtually in Skopje. Unfortunately, I have not been to your beautiful and sunny country physically, I think since 2011 or something like that. So for almost 10 years now, which is definitely a mistake that needs to be corrected as soon as this is possible after this pandemic is over. And this is a moment we are approaching now. I have to say we will be talking about we are talking about public administration reform today, which is one of the fundamentals of the accession process. And your accession process, the accession process of North Macedonia, has been full of political intricacies since 2005, when you became a candidate for the EU membership. We have really been witnessing 16 years of difficult challenges for you. And I have to say, I admire your patience and determination. You've had the courage to make a compromise on the name issue, which was so sensitive. And I believe this courage and this determination should be rewarded, and the negotiations should start as soon as possible. So we are here today to launch the second Weber National Monitoring Report for North Macedonia. I would like to congratulate the European Policy Institute for the great job and the Weber platform in general for the excellent work you have been doing in this area.
As you said, in Sigma, we strongly support this initiative. Why? Well, because it nicely complements our work, because we really nicely coordinate our work. And, you know, your monitoring exercise adds the flavor of a civil society perspective, which we don't have in our monitoring work. And of course, the good thing is that both your monitoring work and ours are underpinned by the principles of public administration, which, in my opinion, and I will say this pro domo sua, is the greatest framework of standards and indicators of good governance. So if anyone wants to know what is good governance, the answer can always be found in the principles of public administration. Your monitoring report has a lot of interesting insights, and I have read some parts of it before, and of course I know the previous one, and it's really very interesting, very insightful. I have to say that the fact that the minister is with us today is an excellent sign that you, as experts from civil society, have found the channels to communicate your views to the government. And this dialogue is extremely important, and it's important for the government to listen to you. And it's unfortunately not unfolding in all countries. So North Macedonia can serve as a model here. As we speak, we in Sigma are also carrying out our monitoring work in the Western Balkans. I can say that our monitoring reports will not reveal dramatic changes. There has been progress in certain areas, but there have also been some setbacks. So by and large, the situation remains similar to previous assessments. The forte of the Western Balkans countries is definitely service delivery and digitalization, where we have seen a lot of good projects and good achievements. The PAR strategic framework is also quite solid. So is the EU integration policy planning system. I can also say that legislation is in place in practically all areas, from civil service to organization to independent oversight to administrative procedure, administrative justice. Regulatory impact assessment has been introduced practically everywhere. So theoretically, the Western Balkans is following the good practices of the EU and OECD member states. However, theory and practice are two different things, and in practice, the implementation in many areas is still patchy. Wherever we look, there is a gap between the desired situation as envisaged by the legislation and the real life. And there's also still some window dressing in many areas. Just let me give you some examples. In the strategic framework of public administration reform, the plans, the strategies, the action plans are usually overly ambitious and not realistic. When we go to policy making, as I've said, the RIAs are applied, are in place, but they are applied more or less in mechanical way as box ticking rather than a mental process, a change of culture. Too much importance in the civil service is still attached to loyalty, party affiliation in the civil service, especially on top positions. Recruitment procedures are not highly professional and objective as they should be. The number of applicants is low. In some countries, the average number of applicants is 2, 3, 4. There's no proper strategic workforce planning. HRM units are weak. In the accountability area, there's no consistent application of typology of administrative bodies. Although this typology exists in most of the countries, but it's not applied in practice. There's no consistency of practice with the law and with the typology. Too much
agencies have been created, for sure. And I would like to give you a heads up. There is a very, very interesting Sigma paper on the agencies in the Western Balkans compared to the European and broader practices coming up very, very soon. So you have to read it. The number of agencies which are not accountable to the government but directly to the parliament is absolutely excessive, and so on and so forth. If we go, for example, to administrative disputes, you will see that the disposition time is from 6 months, which is acceptable, that's Albania, to 10 years. And I will not tell in which country this is the average. Oversight institutions are still not perceived by the people, by the citizens, as effective watchdogs, etc., etc. In short, I would say that the Western Balkans is slowly, with baby steps, but still approaching the EU member states level of the quality of public administration, but we are not there yet. There's much work to be done. North Macedonia is not much different. The good thing is that in 2018, the PAR strategy and the PFM strategy have been adopted. There are some other fortes as well, as opposed to some other countries. For example, special laws have been more or less harmonized with the general law on administrative procedure. And North Macedonia is still among the front runners in services for businesses, for instance. You're ranking very well in the Doing Business survey. I think position is number 17. Excellent in the area of construction permits, where everything has been fully digitalized, and so on. So there are some very, very strong points, actually. You are also still the front runner in total quality management. There are some organizations practicing quality management tools like CAF and so on. But there are quite some positive aspects in public administration reform in North Macedonia. To conclude, let me just say a word or two on what is coming up next in Sigma. What are we working on currently? Many things, of course. One of them is the data portal. So we will establish a data portal which will make it possible for the visitors of our websites to have insight in all the data of our monitoring assessments. Also to use a simulator and to check, how the scores and the point allocation would change if you improve this or that in this or that area of public administration reform. So that will be a very, very user-friendly access to our data. We are also working on the revision of the whole framework of the principles of public administration. The principles themselves, the sub-principles, the indicators, the sub-indicators, the methodological framework. It will be quite a long process. Of course, we will not turn it upside down, but we will update the framework on the basis of lessons that we have learned through practice, and of course, based also on the developments out there on the international arena, OECD, EU. So once again, I'm happy to be with you today. Once again, I would like to congratulate you for this monitoring report. We all have a lot of work to do, and I wish you a good launch event and also successful continuation of your activities. Thank you, Грегор. Благодарам, Грегор. Многу ми е драго што се осврнавте и на нашиот извештај, бидејќи тоа е сесијата која што ни следува. Јас често пати се воздржувам во фалење на нашата работа. Се надевам дека ќе ни дојде од корисниците, меѓутоа сепак мислам дека треба да се заблагодарам на Јулијана Карај и Ангел Мојсовски од ЕПИ, кои што работеа многу трпно на овој извештај.
и на кои што им го давам следниот половина час за да ни ги презентираат нивните наоди. Јуле, повели. Благодарам. Само да споделам презентацијата. Значи се работи за презентирање на вториот извештај за мониторинг на реформата на јавната администрација, кој што се спроведуваше во 2020 година, а се однесува на 2019 и 2020, за разлика од првиот кој што се однесуваше на 2018 година. Пред се би сакала да го истакнам пристапот на проектот Вебер во мониторирањето на реформата на јавната администрација. Значи, како што спомна и Симонида, се работи за претходно воспоставена методологија за мониторинг на реформата, која што се состои од 6 области и 22 принципи на Сигма ОЕЦД и содржи 23 Вебер индикатори, од кои што фактички извлекуваме квалитативни и квантитативни податоци. Врз основа на тоа се изготвуваат 7 извештаи, 1 регионален и 6 национални извештаи. Областите на Сигма, според принципите, се стратешка рамка за реформа на јавната администрација, развој на политики и координација, јавна служба и управување со човечки ресурси, отчетност, давање услуги и управување со јавните финансии. Сега би започнала со првата област, односно стратешка рамка за реформа на јавна администрација, каде што истражувавме 2 индикатори: партиципативност во развојот на стратешките документи и вклученоста на граѓанските организации во мониторирање на реформата и координативните структури за реформа на јавната администрација. Како што кажа господинот Вирант, да, во извештајот се насетува еден белег на граѓанското општество, на граѓанските организации, како што гледате партиципативноста и вклученоста на граѓанските организации во мониторингот. Ние како истражувачи се осврнавме на 2 стратешки документи, а тоа е ревизијата на акцијскиот план за реформа и акцијскиот план кој произлегува од програмата за управување со јавни финансии за 2020 година. Забележавме дека целокупниот консултативен процес обично се случува во доцна фаза, кога документите се веќе подготвени. Сега зборувам за овие конкретни документи. Исто така не постојат докази во вид на записници или извештаи за индивидуални коментари, предлози на граѓанските организации за двата документи кои што ги истражувавме, ниту пак отворен диалог за спорните прашања. Како што спомна министерот пред малку, дека секретаријатот за реформа на јавна администрација е она административна структура, ние сметаме дека граѓанските организации треба да бидат вклучени во административните структури за координација и мониторинг на реформата, што беше препорака и од претходниот извештај на Вебер. Би сакала да кажам и неколку од препораките, само неколку ќе одвојам бидејќи има повеќе. Тоа се дека МИОА и Министерството за финансии треба да одржуваат постојано заеднички консултации за сите клучни прашања за делотворно спроведување на целокупната стратешка рамка, а Министерството за информатичко општество би требало да води детална евиденција и документација за целокупната консултација за процесот на реформа на јавната администрација. Од овој графикон можете да забележите каква е состојбата во регионот и кои се фронтранерс во регионот, меѓутоа се забележува дека во 2020, односно 2019 година, Македонија бележи мал пат. Во однос на областа развој на политики и координација, разгледувавме 4 индикатори. Првите 2 се јавна достапност на информациите за работа на владата и транспарентност во одлучувањето на владата. Овдека морам да истакнам едно позитивна промена во однос на претходниот извештај, бидејќи плановите за работа на владата и извештаите за плановите претходно не се објавуваа, а иако 2020 година беше изборна година и покрај постоењето на техничка влада, оваа практика на редовно објавување на соопштенијата не престана, односно продолжи. Владата редовно ги објавува своите соопштенија на еден разбирлив, небирократски начин, јазик кој што е близок до граѓаните,
агендите, записниците и соопштенијата од седниците на владата беа секогаш навремени и јавно достапни на веб страницата на владата. Во однос на останатите два индикатори, користење докази од граѓанските организации во процесот на креирање политики, како и инклузивност и отвореност во носењето одлуки, истражувавме, односно анализиравме 19 документи и врз основа на тие анализи се забележува дека ретко кога наодите засновани на докази од граѓанските организации се референцираат во усвоените документи на владата. Од 19 документи, само 6 содржат упатување на референцијата од страна на граѓанските организации. Во однос пак на референција на наодите од граѓанските организации во документите за политики и екс-анте проценка на влијанието беа анализирани 21 документ, но само еден содржаше референција на граѓанските организации. И овдека може да се каже, како и за претходната област, дека процесот на јавни консултации е отворен за јавноста, меѓутоа не станува збор за рана фаза на процесот на консултации и нема докази за истото во вид на записник и слично, така што не можеме да извлечеме никаков заклучок дали процесот на јавни консултации се одвива соодветно. Овдека можеме да забележиме дека Македонија во последниот извештај бележи значителен напредок во однос на претходниот мониторинг извештај. И сега би сакала да ги истакнам повторно, да истакнам две препораки од извештајот, тоа е дека институциите треба да се консултираат во рана фаза на процесот на креирање политики, во целите на дефинирање на приоритетите и партнерство со граѓанските организации, наместо да им се доставуваат веќе готови или полуготови документи, а институциите пак треба да создадат база на податоци со контакт информации за да се обезбеди дека во процесот на консултации се застапени најразлични интереси, како што се женски групи, малцински групи, синдикати, здруженија на работодавачи и слично. Во однос на третата област, јавна служба и управување со човечки ресурси, првите два индикатори се однесуваат на јавна достапност на официјалните документи и извештаи за државната служба и вршење работи кои спаѓаат во описот на државна служба, но се вон системот на заслуги. Оно што тука би го издвоила е дека во регионот само Северна Македонија и Албанија имаат пракса на објавување кумулативни податоци за бројот на службеници во јавниот сектор. Меѓутоа, колку и да се објавуваат податоците, истите треба да се објавуваат и во вид на отворени податоци секоја година и ова да стане еден вид пракса. Иако постојат извештаи за бројот на службеници во јавниот сектор, сепак не постојат квалитативни податоци за повеќе сегменти од системот, како на пример квалитетот на службата и резултатите остварени во службата. Кога се работи пак за работи кои што се во описот на државна служба, но се вон системот на заслуги, овде мораме да забележиме дека постојат времени вработувања, меѓутоа ангажирање преку агенции за времени вработувања, кои што се одвива без огласи и без исполнување на истите оние критериуми кои што важат во службата. Така што и овдека би сакала да истакнам некои од препораките, а тоа се дека извештаите за вработени во јавниот сектор треба да содржат аналитички податоци, но не само за редовно вработените, туку и за времените вработувања, а сите задолжителни извештаи кои што произлегуваат од Законот за административни службеници треба да содржат квалитативни компаративни податоци. Исто така Министерството за информатичко општество треба да објавува извештаи и за кариерниот развој на државните службеници. Останатите индикатори се отвореност, транспарентност и еднаквост при вработување во државната служба и ефективна заштита на високите раководни службеници од политички влијанија. Иако постапките за вработување се објавуваат во 3-дневни весници и се релативно отворени, значи за јавноста, сепак се обременати со доставување на документација што ги прави тешко достапни за надворешните кандидати. Ова го дознавме преку анкети, го дознавме преку интервјуа и фокус групи, а исто така и дека комисиите за селекција не ги образложуваат своите одлуки, така што кандидатите немаат сознание зошто се одбиени. Во однос на ефективната заштита на високите раководни службеници,
Законот за висока раководна служба, како што кажа министерот, е повлачен заради усогласување со другите два закони и е се уште во фаза на подготовка и очекуваме дека со него ќе се надминат некои недоследности, односно силниот дискреционен систем кој што во моментот постои, бидејќи високите раководни службеници се назначуваат и разрешуваат политички. Како стои Северна Македонија во последниот извештај, сепак бележи голем напредок во споредба со претходниот мониторинг извештај. Јас овде завршувам со првиот дел, би сакала да му дадам збор на колегата Ангел Мојсовски, кој што ќе продолжи со останатите 3 области од извештајот. Благодарам. Фала ти, Јуле. Здраво на сите и од мене. Како што кажа Јуле, ќе предам веднаш на преостанатите 3 области, тоа се областа отчетност, давање услуги и управување со јавните финанси. Само една секунда да го наместам. Мислам дека се гледа, така? Така, значи, само една секунда. Значи, во област отчетност, отчетност и проактивност на јавните органи, значи тука значително има напредување од последниот ВВР мониторинг кој го правевме во 17-18. Значи тука може да се каже дека покрај зачестеното објавување на документи од страна на институциите, донесувањето на новиот закон за слободен пристап до информација од јавен карактер исто имаше удел со оглед на тоа што значително ги подобри законските основи за спроведување на ова право. Тука, како што може да видите, Македонија е единствената држава од Западен Балкан која постигна толку голем напредок, додека, како што може да се види, другите држави имаат нешто пониски оценки. Во рамки на овој принцип истражувавме какво е мислењето и на граѓанските организации за квалитетот на пристапот до информација од јавен карактер, и гледавме до кој степен властите проактивно ја информираат јавноста за својата работа. Значи, мнозинството граѓански организации не веруваат дека јавните власти запишуваат доволно информации за да и овозможат на јавноста да го исполни своето право на слободен пристап до информации, но храбрувачки е да се види дека повеќето од анкетираните организации изјавија дека информациите од јавен карактер им биле обезбедени во раниот карактер. Понатаму, значи, како што се спомна претходно, има напредок во поглед на проактивното информирање на јавноста од страна на институциите. Значи, овде имавме еден семпл од примерок од 7 институции и, значи, 5 од вкупно 7-те мониторирани институции имаат лесно достапни информации за нивниот обем на работа, но тука еден од недостатоците е фактот што ниту една од овие институции нема споделени информации пред кого таа одговара. Сите институции имаат список на лесно достапни документи, законодавни политики, но тие не се презентирани на начин кој е прилагоден за сите граѓани, односно не е citizen friendly. Додека повеќето од институциите објавуваат документи за политики, студии и анализи релевантни за политиките од нивна надлежност. Значи, од примерокот на институции, само Министерството за внатрешни работи го имаше објавено својот годишен извештај за работа и исто така Министерството за внатрешни е единствената институција што ги имаше објавено финансискиот извештај за 2019 и финансискиот план за 2020. Понатаму, значи, што се однесува до информациите за контакт, 4 од 7 институции од примерокот има ажурирани информации за контакт на нивните веб страни, а на повеќето од нивните веб страни документите за организацијска поставеност беа поставени, како и медиумски контакти, службеници за барање за слободен пристап до информација од јавен карактер.
Но сепак она што нас ни е битно, ние не пронајдовме во повеќето, односно во скоро сите, освен во една институција, не најдовме контакти или информации за соработка со граѓанското општество и други засегнати страни, освен Министерството за животна средина. И тука за крај од ова област, значи процесот на јавна консултација, како што знаете сите, се спроведува на веб страната ЕНЕР, но ниту една од овие избрани институции нема безбедна информација дека оваа можност постои, односно нема посочување или банер на нивните веб страници дека постои ЕНЕР и да не насочуваат на таа веб страна. Понатаму во следната област, значи во областа давање услуги, и покрај тоа што се преземени доста клучни чекори за подобрување на испораката на услуги, сепак резултатот е ист како и во минатиот извештај што го имавме, додека тука перцепцијата на граѓаните во врска со напорите на владата за подобрување на испораката на услуги е влошена од 2018. Сепак повеќе граѓани се свесни и знаат како да користат електронски услуги и 66% сметаат дека администрацијата се движи кон дигитална влада. Процентот на граѓани кои веруваат дека имаат можност да дадат мислење за квалитетот на услугите преку административните канали е зголемен, но процентот на граѓани што сметаат дека овие канали се лесни за употреба се намали во однос на минатиот извештај. Кога станува збор за повратните информации, односно фидбекот од граѓаните, скоро половина од анкетираните сметаат дека администрацијата барала граѓански предлози за подобрување секако на нивната работа и административни услуги. Скоро 60% сметаат дека администрацијата ги има искористено нивниот фидбек. Понатаму, значи сега околу перцепцијата на граѓанските организации, значи перцепцијата на граѓанските организации за пристапноста до овие услуги, исто како во минатиот извештај, останува доста негативна. Значи организациите веруваат дека административните услуги не се распределени соодветно низ целата земја и дека постојните едношалтерски објекти не се лесно достапни. Исто така перцепцијата е дека перцепциите се многу негативни во однос на прилагодувањето на услугите кон ранливите категории на граѓани. И мнозинството организации сметаат, граѓански организации сметаат дека електронските канали не се лесно достапни за нив и обезбедувањето на услуги не е прилагодено на нивните потреби и дека она што е најбитно е дека персоналот што обезбедува административни услуги не е доволно обучен за тоа како да се третираат ранливите категории на граѓани. За крај од оваа област, значи давателите на услуги од оние кои ги мониториравме, генерално објавуваат основни информации за контакт, описи, цени на услуги, каде и како да ги набавиме и обезбедуваат оригинални формулари на нивните страници. Граѓаните лесно може да дознаат за своите права и обврски на веб страните на давателите на услуги. Од друга страна, не можевме да најдеме некои премногу едноставни и лесни упатства за корисниците, имајќи предвид дека само 2 институции нудеа такви информации од примерокот. И покрај тоа што се охрабрува обезбедување на e-услуги и е воспоставен портал за e-услуги, ова опција не е достапна за оние клучни услуги кои што ги гледавме, како што се регистрација на возила или издавање на лични карти и пасоши. Тука исто така треба да напоменам, за крај да напоменам дека објавувањето на информации за услугите во формат на отворени податоци е повеќе има, но недоволно и се чини дека е повеќе исклучок отколку правило. За последната област, односно област управување со јавни финансии, тука мора да се напомене дека имаме најголем исчекор во споредба со минатиот извештај
И значи наодите покажуваат дека се преземени доста значителни чекори за подобрување на оваа област. Значи анализиравме клучни буџетски документи, анализиравме достапноста на информациите за јавна внатрешна финансиска контрола и парламентарната контрола, како и комуникацијата и соработката на Врховната ревизорска институција со јавноста, односно тоа е кај нас Државниот завод за ревизија. Па така, значи, годишниот буџет, извештаите за извршување на годишно ниво, полугодишните и кварталните економски извештаи се достапни на веб страната на Министерството за финансии. Тука ќе напоменам дека оваа година Министерството креираше нова веб страна, па имаше у еден момент на почетокот на годината мал проблем околу достапноста на некои документи, бидејќи беа префрлени од стариот на новиот, но сега со последната проверка видовме дека све е на место и дури има подобро изгледа новиот вебсайт. Тука исто така е значајно да се спомене најголемата промена во споредба со минатиот циклус од 2018, иако ова не е нова работа, но нова е успоредба во нашиот извештај, а тоа е новосоздадениот граѓански буџет. Понатаму, значи, тука треба да се споменат и новоотворениот портал Отворени финансии, веб страницата за јавен долг и веб страницата за финансиска транспарентност за COVID-19, каде што се обезбедени детални информации во врска со буџетските трансакции, плаќања, трендови на јавни долгови и набавки. Министерството за финансии имаше објавено и консолидирани годишни извештаи за јавна внатрешна финансиска контрола за 19 и 18 година, но не наидовме на докази дека редовно се прават ревизии на квалитет на извештаите за внатрешна ревизија. Друг проблем тука или загрижувачки е повеќе што Централната единица за хармонизација не се занимава проактивно со јавноста и како и фактот дека нема докази за разноразни брошури, летоци или друг вид на информативен материјал назначен за јавност. Понатаму, тука Бирото за јавни набавки редовно објавува годишни извештаи, кои па се прилагодени кон граѓаните, односно се citizen friendly за спроведување на целокупната политика за јавни набавки, но од друга страна Државната комисија за жалби по јавни набавки го немаше објавено годишниот извештај и извештајот за процедури за заштита на правата и понудувачите во јавните набавки за 2018 година. Електронскиот систем за јавни набавки овозможува спроведување на јавните набавки во електронска форма и секој на оваа веб страна може да пристапува и да гледа преку објавени огласи за договори, најнови одлуки за доделување на договори, доделени договори, електронски набавки и електронски поплаќи. Исто така може да се најдат и упатства и употреба за употреба и прирачници на оваа веб страна. Годишните планови за јавни набавки исто така се достапни на веб страната на електронскиот систем за јавни набавки за последните 2 години, односно 2020 и 2019, за сите министерства и секако и други државни институции, но ние конкретно ги гледавме министерствата. А повеќето планови за јавни набавки исто така им се објавени на самите веб страни на нивните министерства со неколку исклучоци. Сепак тука треба да кажеме дека не беа пронајдени извештаи за јавни набавки за ниту една од институциите во примерокот од договорните органи на централно ниво за последните 2 години. И тука треба да се каже дека главниот метод за јавни набавки е преку отворена постапка и значи според извештајот на Бирото за јавни набавки од 2019 година најголемиот дел од договорите, 99%, биле склучени со примена на една од отворените и конкурентни постапки. За крај, за работата значи на Државниот завод за ревизија, која е подобрена многу е подобрена во однос на минатиот извештај. Наводите покажуваат дека Заводот за ревизија има усвоена самостојна стратегија за комуникација за периодот 2020-2023
и со тоа ги подобри своите стандарди за надворешна комуникација. Друга позитивна новина што Заводот за ревизија има воведено е изработка на резимеа на ревизорски извештаи за граѓаните, кои тие пак ги испраќаат до граѓанските организации, медиумите и клучните засегнати страни. Исто така, друг позитивен чекор кон надворешна комуникација, но креираниот канал за поднесување жалби или иницијативи до Државниот завод за ревизија од надворешни заинтересирани страни. Толку од мене во моментов. Сега би сакале да придеме на другата точка од агендата, тоа е промотивното видео за веб платформата која имавме изработено сите на ниво на регион. Следиме реформи.мк, на кое што би било еден начин, односно еден канал преку кој граѓаните ќе може да го искажуваат своето видување и да оставаат коментари или позитивни или негативни критики. А целта е понатаму тие коментари да ги собираме и да ги доставуваме до надлежните институции. Ако може видеото се. Mind Your Reform, made by citizens for citizens. We mostly come into contact with the state through engaging with the public administration. Every day, we all need a certain type of a public service. Responsible and efficient public administration, which provides us with high-quality services, is the embodiment of modern democracy and is necessary for citizens to be satisfied. But if that administration is characterized by long queues, insufficient or unclear information for citizens, unpleasant employees, we have the right to be dissatisfied. We, the citizens, must be in the focus of the administration because it exists because of us. We pay it, and we are its superior, and not the other way around. In the Western Balkans, process of the public administration reform has been going on for years. This is one of the most important criteria for EU membership. Although citizens feel that public administration has improved in some areas in the recent years, for example, in terms of digitalization, there is still much room for improvement. In order to put citizens in the center of attention and based on their own experiences, assert pressure on decision makers to be more committed to the public administration reform, we have prepared individualized platforms for monitoring public administration for each country. One of the biggest shortcomings of our public administration is the lack of opportunities to provide us with feedback on various topics, on how well they work and how satisfied or dissatisfied we are. What exactly bothers us and what are the highlights? That is why the focus of our platform is Share Your Experience. We will classify and analyze experiences, and then, through reports for decision makers, convey information about what citizens are most satisfied with, as well as the most common observations and shortcomings. We will also develop target recommendations that we will share with you through the portal and through the media, and demand reforms from decision makers in areas where most shortcomings are present. We often do not know where to start when we need something from the public administration, or we do not know what our rights are in proceedings before the administration and what to do if they're violated. On websites run by the administration, key information is often missing or is hidden. And when we can find it, it is often written in bureaucratic language, which is difficult to understand. It is also sometimes difficult to get information at the counters because the liaisons are not well trained either. That is why it is not uncommon for us to be forced to go home to obtain yet another paper, which we did not know we needed. That's why we made this section, so you can find all the information and tips on issues that bother you in one place. Tips are grouped into categories, which you can search by using the keyword option. All our advice is based on facts, checked and in accordance with the latest regulations. If you have a question or a problem and you do not find any advice about it, you can leave us a message, and we will do our best to gather information and publish relevant advice. The tips are regularly updated based on your comments and inquiries, as well as all changes in regulations. Is it easy for you to use available e-services? Are public services better or worse now than they were a year ago?
What bothers you the most when you encounter the public administration? Long queues, rudeness of staff, vague explanations and bureaucratic language. Share your opinion with us by filling out a survey and check what others who also visited the portal said. All polls are anonymous. On our portal, you can also find and read about the experiences of your fellow citizens who encountered the public administration on various issues. Experiences are divided into positive and negative. You can also search for experiences by keywords. This is our way of putting pressure on the public administration. The more we participate, the greater the pressure will be to change the administration for the better and to make us all more satisfied. Така, тука мислам дека јас веќе треба да се вклучам. Здраво на сите, добар ден. Можеме да почнеме со дискусијата. Јас сум Лепа Џундева за оние со кои што не се познаваме. Денеска ќе поразговараме околу усагласување на реформските заложби кои се преземаат на терен и оние кои што ги предвидуваат централните власти. Сушност, она што и цело време се наметнува низ јавноста е дека една работа е закони на лист хартија, друга работа е примена на терен. Јавната администрација е една точка која што дефинитивно целиот период се наметнува како една од послабите карики во извештаите на Европската комисија, според последниот извештај на ЕКА, умерено подготвена. Со оглед на тоа дека реално можеби медиумите повеќе се посветуваат овој период на ситуацијата со која што политички се наоѓаме во моментот и со спорот, меѓутоа дефинитивно со стартот на преговорите фокусот ќе се врати на она што мора да се промени во државата, она што мора да се промени во институциите. Да не должам многу, денеска добар ден и добре дојде, ќе им кажам на Билјана Николовска-Жагар, советничка на председателот на владата на Република Северна Македонија. Добар ден и добре дојдовте на Каидо Папуск, виш советник и раководител за Северна Македонија на ОЕЦД Сигма. Добар ден и добре дојдовте на Нида Малевска-Сачмаровска, извршна директорка од Центарот за управување со промени. И добар ден и добре дојдовте на Томас Пророк, заменик директор на КДЗ Центарот за истражување на јавна администрација. Пред да се развие дебата, би почнала со госпоѓа Жагар, советничката на председателот на владата. Ги слушнавме досегашните совети, го слушнавме и министерот, го видовме и извештајот. Меѓутоа, накратко, што е она што во изминатиот период е сработано од ваша страна и зошто понекогаш потешко се наоѓа можеби јазик заеднички со граѓанските организации да се спроведуваат работите на дело. Благодарам Лепа, добар ден и официјално од мене на сите учесници. Ке морам на почетокот да си земам за слобода да честитам пред 10 годишен јубилеј на Институтот за европска политика, да им се заблагодарам што беа партнер, што беа коректив на активностите и заложбите што ги превземавме во процесот на реформата на јавната администрација, но и значителен двигател во процесот на европски интеграции. Кога го видов банерот со 10 години на минатиот настан, некако од оваа перспектива ми се чинеше како да се само 5, но кога ќе ги погледнам резултатите, контрибуцијата дадена и тоа што се направивме, па дури ако се вратам и во некое време кога почнала нашата соработка со поголем дел од тимот, поминати се 15 години или без малку колку што е и самиот процес на реформи на јавната администрација, заедно со уште неколкуте активни невладени организации и граѓански организации во еден партнерски однос, навистина ни помогнавте многу, бевте многу често субституција за недостатокот на
одредени капацитети, на одредени компетенции во администрацијата и ни помогнавте да бидеме на патот на кој што се наоѓаме сега. Дека е значајна реформата на јавната администрација го потврдува и фактот согласно новата методологија за пристапни преговори која што ги смести во делот основи како што веќе се спомна и од воведничарите, но го потврдува и самиот факт што во фокусот на оваа влада секогаш е приоритетно прашањето на реформата на јавната администрација, што може недвојбено да се препознае не само во стратешките документи, како што беше веќе спомената стратегијата за реформа на јавната администрација, туку ако се погледне и годишната програма за работа на владата, а и останатите планови кои што само се надоврзување или представуваат една комплементарна слика на тоа што се сака да се постигне и каде цели оваа влада и напорите што таа ги вложува. Дека навистина зборуваме за темата и мислиме истоветно, граѓанинот на прво место, го говорат и овие документи кои што веќе ги споменав, а тоа е дека целта е модернизирана администрација, функционална администрација која што во фокусот ќе ги стави интересите на граѓаните и бизнис заедницата. Споменав дека се донеса уште неколку значајни планови, како што е планот за борба против корупција акција 21 и Европа дома, кои што итекако го ставаат акцентот во своите активности и на реформата на јавната администрација, на воспоставување на систем кој што ќе даде една промена на перцепцијата на граѓаните, но уште поважно ќе го зголеми нивното задоволство. Би сакала да кажам дека извештаите на Европската комисија во изминатите години зборуваат за прогрес, за добар прогрес, за умерен прогрес, но говорат за прогрес. Прогрес на кој што сепак треба да бидеме горди дека заеднички во еден максимално инклузивен и транспарентен процес постигнавме да ја смениме перцепцијата која што важеше дотогаш и да направиме одреден исчекор кој што може би тешко се забележува, но верувајте постои, ќе се обидам и низ пластични примери тоа да го објаснам и да во на што сакам да го кажам како наши следни чекори, како заложба која што ќе имаме за понатаму. Благодарам до проектот Вебер и до вториот извештај кој што секако, како и извештаите произведени од сите други граѓански организации, ќе ни послужат како водилка во тоа каде треба да се движиме, каде е просторот за подобрување. Значително ме израдува и просторите, односно областите во кои што навистина е забележан прогрес, но исто така свесна сум дека реформата на јавната администрација е процес кој што трае, не завршува и ќе трае не само до нашето членство во Европската унија, туку ќе продолжи заснован на принципите на нашиот долгогодишен партнер Сигма. Со пријатност ја слушнав веста од директорот на Сигма дека се работи на ревизија на принципите и подпринципите врз основа на кои што ќе се движиме и целосно се согласувам со Симонида дека во оваа област во која што не постои аки и во која што единствено ни е важно да се усогласиме со европскиот административен простор, принципите на Сигма итекако ни ја улеснуваат улогата и самите напори што ги правиме, движејќи не, детерминирајќи не во одредени рамки во кои што сакаме и самите да стигнеме, но на извесен начин не определуваат во амбициозноста или во нереалноста, како што Грегор спомена, во очекувањата кои што ги поставуваме пред самите себе си. И сега да се вратам на она што сметам дека е од особена важност, а што некаде ќе даде одговори на тоа дали само работиме на законите или навистина работиме и на терен, на промена на состојбите. Би сакала навистина да ставам посебен акцент на процесот на реорганизација, на државната реорганизација. Операција која што ми се чини дека чекала многу долго време, низ изминатите години од осамостојувањето па до сега во Република Северна Македонија се случувала една состојба во која што низ посебни закони кои што регулирале одредени области, многу често и како предизвик или како предпоставка која што ни беше поставена од кандидатскиот статус, создававме институции кои што требаше да одговорат на барањата и на потребите во тој процес,
најчесто создавањето на институционалната рамка ја препознававме во создавање на ново тело. Можеби тоа секогаш и не било барањето, било најверојатно важно функцијата која што до тогаш не сме остварувале како јавна администрација да ја имаме, и при тоа не барала создавање на нов институционален облик, но тука сме каде што сме. И со задоволство можам да кажам дека ниту ковид кризата не предизвика проектот кој што почна во 2019 година, ниту условите на распуштен парламент, техничка влада и формирање на нова влада не го забавија процесот кој што се одвиваше на терен, со спроведување на онлайн интервјуа кои што многу брзо ги прилагодивме на условите кои што пандемијата со COVID-19 ги предизвика. И направивме навистина да се спроведе една хоризонтална функционална анализа, односно анализа на 16 ресори и како 17 ќе го земам центарот на владата, односно институциите како што се Генералниот секретаријат, Секретаријатот за законодавство, Канцеларијата на председателот на владата, кои што во иднина би требало да го представуваат и формално создадениот центар на влада. Се направија анализи од страна на експерти ангажирани во ИПА проектот на сите ресори во кои што беа вклучени не само министерствата, туку и органите во состав и сите оние институции кои што инклинираат или кои што спроведуваат политики од надлежност на ресорите. Важно беше дека во овој процес се покажа максимална политичка посветеност и ангажман и од врвното раководство, но и вклученост и информираност на сите засегнати страни, сметам уште од самиот почеток. Се работи на Законот за организација и работа на органите на државната управа, кој што како системски закон треба да ги надмине слабостите на досегашните фрагментирани законски решенија, да ја воспостави пирамидата за која што говориме, а тоа е да имаме ред, хиерархија и отчетност во институциите, да ги препознаваме министерствата исклучиво како креатори на политиките, агенциите како имплементатори на политиките, додека пак инспекциите исклучиво како органи кои што вршат надзор над вака спроведените политики. Ако успееме во оваа поделба, ќе успееме да создадеме функционални институции, ќе успееме да ги подобриме линиите на отчетност и многу често да не се запрашуваме ниту ние, ниту граѓаните, ниту вие, како што вашето истражување зборуваше, за тоа кој пред кого одговара и кога имаме конкретна ситуација за задоволување на барањата на граѓаните или за одговор на одредени критични ситуации, веднаш да го препознаеме органот или институцијата која што ќе може првенствено да даде одговор. Ми се чини дека е исклучително важно што еве во забелешката на вклученост во рана фаза за ваков еден системски закон, уште на самиот почеток во работната група се вклучени представниците на невладиниот сектор, но и представниците на политичките партии од парламентарните групи, кои што имаат можност да дадат своји забелешки, свој инпут и да се вклучат во вака искреираната политика која што ќе афектира целокупната државна реорганизација, да придонесат кон оптимизација, кон идеи за оптимизација и рационализација, односно за идна пофункционална и поефикасна структура или, ако сакате, архитектура на администрацијата. Ова не би било доволно и не би било возможно ако тие институции не бидат управувани од луѓе, од раководители со интегритет, со посебни вредности кои што ќе бидат избрани во една фер, транспарентна, компетентна постапка, во еден конкурентски надпревар, каде што ќе победи најдобриот, најквалитетниот, каде што ќе може навистина да биде пример и за администрацијата, институции во кои што од топ менеджментот надолу ќе може да се аплицира и менаџерската одговорност, односно делегирање и деконцентрација на одговорноста, која што не сме и не би требало да остане лоцирана исклучиво во една личност, односно во раководното лице на институцијата. Со Законот за висока раководна служба, за кој што се покажа дека неизоставно треба да оди во пакет со новите закони за административни службеници и Законот за вработени во јавен сектор, ако сакам да се потсетам, таков беше случајот и дамнешната 2000 година, мора да додат во пакет Законот за организација и работа на органите на државната управа, Законот за влада
и тогаш за прв пат донесениот закон за државни службеници, бидејќи тоа е пакетот, тоа е законската рамка која што може на еден консистентен и кохерентен начин да ги постави основите за една добро развиена администрација. Тука би сакала да се осврнам на уште еден аспект. Во администрацијата има и врвни професионалци. Навистина би сакала во оваа прилика да побарам и од вас како граѓански организации, но и од медиумите, да си помогнеме взаемно, да ја засилиме довербата на граѓаните во институциите, а при тоа и да ги мотивираме професионалците во администрацијата, да се чувствуваат достојни, да се врати угледот на администрацијата како професија, ама тоа ќе можеме само ако сите се потрудиме. За да имаме доверба на граѓаните во институциите, треба да имаме администрација со високи морални вредности, со висок степен на интегритет, и колку е поголема довербата на граѓаните во институциите, толку ќе биде поголема и довербата во владењето на правото и во демократските вредности на нашата држава. Од друга страна, ако не ја дадеме таа поддршка, демотивацијата и чувството на една подценетост на администрацијата како професија која што најчесто служи како критики, па дури нема ни благо поместување на флоскулата и квалификацијата за тоа каква е администрацијата, а на терен има поместување, би значила многу за тоа како администрацијата ќе возврати. Ако влеземе во тој магевсан круг да се создава едно чувство на незадоволство и немотивација, ако сакате и одлив на квалитетни кадри, владата сега се соочува и со предизвикот како да ги задржи добрите и како да ги привлече квалитетните кадри во администрацијата, тогаш мислам дека заеднички ќе успееме во мисијата на администрацијата, а таа е дека администрацијата постои, треба да постои само и само за да биде сервис на граѓанинот, да пружи добри, квалитетни, брзи и едноставни услуги за граѓаните. Би запрела овде. Се надам дека имам прилика и низ прашањата, и низ некоја завршна дискусија да кажам уште нешто што сметам дека е важно за овој настан. Уште еднаш благодарам и за извештајот, благодарам Јуле и Ангел на презентацијата. Секако дека сето тоа ќе биде земено во предвид. И благодарност до сите невладини организации, остануваме посветени и низ Советот за соработка со невладиниот сектор, а и низ секторската работна група, да отворено поразговараме за она каде можеме во иднина заеднички низ партнерски однос да продолжиме со залужбите што заеднички ги поставивме досега и ги остваривме досега. Благодарам, Лепа. Така, Билјана, ти благодарам многу. Морам да кажам дека на почетокот, кога го слушнавме господинот Вирант, директорот на ОЕЦД Сигма, слушнавме доста позитивни моменти, дека во одредени области Македонија се уште води, има напредок, меѓутоа она зборчето се уште малку ме стави во размислување зошто се уште, а не напред, повеќе од тоа што можеме и како треба. Интересен момент е тоа што најави дека се работи на порталот со податоци за ревизија на работата на јавната администрација, па тука би сакала да го вклучам Каидо Пабуск, виш советник и раководител на Сигма. Каидо, каква е генералната слика за работата во земјата? Thank you very much, and good morning. I think it's still morning, also in Skopje. First of all, thank you very much for inviting Sigma. This is a really good event and giving me an opportunity to speak in this panel. Good to see good colleagues from Skopje in this panel too. Biljana, with whom we've been working a lot already when she was still in MISA, and of course Neda, with whom we are continuously working together on different projects, and of course Thomas as well, with whom Sigma has quite close contacts. But
when I was thinking about this public administration reform, and then I started to think that quite often we as public administration professionals we get sort of lost in the idea, and then we forget that it is not a thing in itself. It's actually horizontal strategies that should be supporting kind of different policy sectors in implementing their policies and reforms. And what should be the main intent of all public administration reform strategies should be helping different implementation of different sectorial policies and how they can be implemented more effectively or more efficiently or more transparently, openly, or in a more accountable way. That's why institutions working in PAR areas, what I would call PAR bodies, the main for me, it's kind of main three tasks for them is one would be removing obstacles from other institutions in achieving their goals. This could be done through reducing red tape and then bureaucracy. We often talk when we talk about red tape and bureaucracy, then we keep in mind citizens and businesses, which is of course extremely important and the key. But we shouldn't also forget about internal bureaucracy in the public administration. So this should be one of the aims of PAR strategies as well. Another task for PAR bodies would be providing good tools and technologies for institutions implementing their sectorial policies. This could be technological tools, this could be just methodologies, different this kind of tools, non-technical technological tools as well. And then the third task would be giving support and guidance to this body by building networks, providing learning and development activities, sometimes even providing funding from central budget. So this is what I think PAR bodies should be providing to these different policy areas. And again, this is maybe something we tend to forget quite often. And then PAR strategies tend to be kind of compliance-based tools telling other institutions what they need to do. But actually, I think it should be more about what PAR institutions should be doing for other institutions so that they can implement their policies, design and implement their policies better. But for that, of course, PAR institutions they need to understand what these sectorial policy institutions need, and then those sectorial policy institutions they need to understand what their users, citizens or businesses expect or need. So there have to be these different feedback loops. Today, there basically in all presentations, this cooperation with CSOs has been mentioned, and again, it is extremely important, and I'm glad to see that this kind of event is organized. But I don't think it's sufficient that PAR institutions talk directly to CSOs. To have good policy design and implementation in sectorial policies, also these sectorial policy institutions need to talk directly to their user and user groups, whether it be CSOs or any other type of organization. So they need to understand their user needs, and so that they can also tell to the public administration reform institutions, what they need. What type of environments they need, so that they can meet the needs of their users. So this kind of different feedback loops between different user groups need to be created. But for that, of course, both PAR institutions and the sectorial policy institutions
need to know how to use these different user engagement tools, how to build networks, how to collect and analyze data, what are the different policy design tools, and this is where again PAR institutions can be quite helpful in explaining and these tools and supporting in establishing this kind of tools. And then this is all what I told. It's basically what in our methodology or in our principles we call user centricity. Although I have to admit that this user centricity topic in public principles of public administration come in only in the service delivery area. But at the same time, I see, as a service delivery professional, I see public administration reform as one of the services, internal services in public administration. So I think this user centricity principle should apply also to this reform. And I guess the key is here how to balance top-down and then bottom-up approaches in public administration reform. I don't think these are kind of say exclude each other. I think both ways of both approaches are acceptable, but you can't just rely in one of those approaches. And why I think bottom-up approach is important is, of course, for the reasons I mentioned earlier, that you need to understand the user needs at the different levels to be able to come up with the best solutions. But in addition to that, top-down approach is quite often also appropriate, because people like us working in the public administration areas, we are aware of different tools that could be used in policy design and implementation, and we can be of help to sectorial policy institutions. So some of those tools can be also introduced top-down, but yes, they need to be really balanced. And I think the key here is just to listen to the users at the different levels. For our institutions, it's mostly other institutions working in sectorial policies, and then for the sectorial policy institutions to listen to their users. And I think this would help to ensure that these PAR strategies won't become a graveyard of good ideas, which is often that happens. Especially if you read reports of PAR strategies, and you see that how many good ideas have been wasted just because there hasn't been a proper support framework provided. So I think this kind of feedback loops help to avoid that. We don't come up with over-ambitious or not fit for purpose solutions. So these are my kind of insights in this area. Thank you. Така. Благодарам многу. Сега ќе ја вклучиме Неда Малеска, извршна директорка на Центарот за управување со промени. Добар ден, Неда, се слушаме. Браво, Липа, одлично се слушаме. Ги слушнавме излагањата на претходните панелисти, ја слушнавме и господја Жагар, го слушнавме господин Бабуск. Меѓутоа, од ваш аспект, која е она најслаба алка или најслаба точка со која што вие се соочувате во вашата работа во однос на реформите за јавна администрација? Што е она што мора да се промени во прв план? Благодарам, Липа. Бидејќи мојата драга пријателка и колешка Билјана Жагар ме инспирираше во текот на нејзината дискусија, би сакала да ја
почнам мојава дискусија со една интересна сентенца од Макс Вебер, кој што вели политичкиот успех на една влада стои паѓа со квалитетот на јавната администрација. Со ова сакам да кажам колку е исклучително важна јавната администрација и таа се смета за срце на една модерна влада, која што без чии што капацитет и успех носителите на политички одлуки нема да можат да ги имплементираат своите политики. Така што напредокот на една земја во голема мера е одреден од квалитетот на јавната администрација, иако често пати критикувана. Многу е важно, ова што го посочи и Билјана, да почнеме да разговараме за тоа како јавната администрација може да придонесе во целиот овој систем на управување и раководење со јавни политики како една битна карика не само меѓу нас, туку и воопшто во политичкиот живот и помеѓу политичарите. Така што најдобрите политики што и да направиме во областа на образованието, во областа на економијата, во областа на социјалната сигурност ќе пропаднат доколку јавната администрација нема капацитет нив да ги стави во една реалност во секојдневниот живот и соодветно да ги имплементира. Затоа некако често пати целата дебата околу тоа зошто ни е потребна професионализација на јавната администрација, зошто ни се потребни најдобрите раководители кои што би ги воделе институциите, се темели на овие причини, за да можат да носат фери и исправни одлуки во интерес на граѓаните и во корист на граѓаните и да може да произведат, би рекла, квалитетни, добри услуги за граѓаните. Значи, самите луѓе во администрацијата мораат да се справуваат со сериозни прашања и проблеми околу даночниот систем, околу реформскиот систем и така натаму, па и околу реструктурирањето на администрацијата. И би рекла дека најчесто нема да најдете системи, дури оваа целосна реорганизација на јавната администрација за која што Билјана зборуваше, нема да обезбедат не знам какви сензационални решенија, тоа го прави културата на институциите. Значи, луѓето и нивниот капиталот со кој што го поседуваме внатре во институциите се најдрагоцени во имплементација на политиките. И затоа мислам дека е многу важно покрај системите, структурите и процедурите во администрацијата да зборуваме за луѓето, да зборуваме како треба да се засилат нивните капацитети во насока повторно се разбира да ги остварат целите и резултатите во интерес на граѓаните од јавниот сектор всушност и се залага за да испорача една јавна вредност, да испорача резултат во интерес на граѓаните. Проценката е, на другите, да речем, во дел од дискусиите и дебатите, оди на тоа дека владите обично трошат околу 20 до 50% од бруто домашниот производ во делот во овој сегмент, во областа на јавната администрација, и доколку е непродуктивната јавната администрација, тоа значат економски, енормни, не само економски, и секакви штети за економскиот раст и за добросостојбата на граѓаните. И затоа толку е битно и толку многу ова прашање се афирмира, веројатно не само кај нас, туку гледате и во рамките на Европската унија, и ова прашање сега станува, како што и веќе спомена колегите и колешките претходно, едно од основните области во процесот на предпристапни преговори на нашата држава. Што е она, ме праша Лепа, кое што јас сметам дека е критично? Еве неколку работи кои што мислам дека значително треба да ги промениме. Многу често зборуваме за тоа што ќе правиме, какви реформи ќе спроведеме, какви стратегии и закони ќе произведеме, доколку прашањето како тоа ќе го направиме и зошто се грижиме за овие прашања, не го добива, ми се чини, соодветното внимание. Или, еве некако поинако реторички изразено, како ние ќе го оценуваме и мериме успехот, па успехот во било која јавна политика, еве и во областа на јавна администрација. Како ќе го мериме успехот на целата оваа реорганизација на државната администрација, која што сакаме да ја направиме, што за нас, зошто се грижиме за ова прашање, што ќе биде успех, не успеав да разберам, и како ќе го направиме сето тоа и зошто е ова важно прашање.
Мислам дека фокусот на нашите јавни политики, па и прашањето за реформите на јавната администрација е премногу насочено и кон мали ситни детали кои што зборуваат за некакви процеси, отколку кон клучните резултати кои што сакаме да ги видиме на долг рок, каква визија имаме за иднината на државата во делот на јавната администрација, каква визија имаме за промените кои што сакаме да ги направиме, како би изгледала една ефикасна јавна администрација, бидејќи тоа е она кое што ќе ги придвижи и работите внатре во администрацијата, бидејќи и самите вработени во јавниот сектор мора да ја знаат визијата за промените кои што политиката, оваа влада, било која влада која што ја предводи, да речем, државата, би сакала да ги направи. Така да и за администрацијата е исклучително важно како ќе изгледа успехот за одредена политика, во овој контекст и политиката на реформа на јавна администрација. Втората критична работа кај нас е процесот на креирање на стратегии и јавни политики. Ние имаме правна рамка, имаме кохерентен систем, меѓутоа немаме интерсекционална координација на тие јавни политики. Е многу слаба и постојат огромен број на стратегии меѓу различни министерства кои што се преклопуваат, но генерално немаме една државна национална стратегија каде се стремиме и каде одиме во наредните 20-30 години, како некаква траекторија. Оно што е карактеристично, например, во администрацијата, низ примерот на Обама во 2009 година, он вели, ова е нашата траекторија. Соединетите американски држави, например, ќе го зголемат процентот на високообразовани граѓани за толку и толку посто, и таа траекторија ја следи, тоа е една национална стратешка траекторија, која што ја следи и јавната администрација, и образовниот систем, и сите институции поврзани во тој сегмент. Така да ми се чини дека кај нас една работа која што недостасува е велам една национална државна стратегија каде одиме во наредните 20 години во одредени области. Втората работа која што веламе е критична е тоа што тие хоризонтални кроссекторски стратегии се премногу сегментирани и не упатуваат на тоа, не можете лесно да разберете каде е приоритетот на владата, а уште помалку можете да разберете што е испорачано од тие стратегии. Еве да земам реформата на јавната администрација. Имате програма за работа на владата, имате претходно изборна програма, па програма за работа на владата, па имате агенда 21, стратегија и така натаму, уште еден ред на документи кои што зборуваат за различни приоритети. И при тоа прашањето повторно е на некаква нова агенда, наместо на испорака на она што веќе сме го зацртале во дел од тие стратешки документи. Така да фокусот мора да биде повеќе на испораката на резултати и што постигнуваме од политиката, наместо постојано да креираме нови стратегии кои што се неостварливи. Второто прашање, уште неколку и ќе запрам за да може да се развие дискусија. Второто прашање се спомена процесот на апроксимација и согласување со европското законодавство кој што не чека и тој ќе има сериозни импликации и во однос на буџетот при усогласување со регулативите, што значи дека нас во администрацијата ќе ни бидат потребни сериозни аналитичари, ќе ни бидат потребни оделенија сектори кои што ќе се занимаваат со анализи, со бројки, со истражувања, особено помеѓу централните институции, односно креаторите на политиките како што се министерствата, кои што ќе имаат можност не само да ги создаваат податоците, туку и да ги анализираат, велам, и да ги ставаат во некаква употребна функција. Така да тоа исто така е една од слабите страни на нашата администрација. Често пати политиките не се темелат на докази, се носат прилично брзо, без претходен процес на анализа. Статистиката ни е слаба. Така што овие работи многу ќе помогнат да можеме да следиме пообјективно каде сме денеска и каде ќе бидеме во некој период од 10 години.
Отчетноста и одговорноста, односно делегирање на авторитетот е друга слаба карика во администрацијата. Значи, институционалната меморија и споделувањето за знаењата е трета, четврта, би рекла, слаба карика на која што треба да поработиме. И во крајна линија многу е битно, рековме веќе, како ќе го мериме успехот, но на што досега сме го постигнале, бидејќи слабата имплементација е отров во напорите за реформи и комплетно ја деморализира самата администрација, а реков и веќе споменав дека луѓето во администрација се клучни во испорака на резултати, најдрагоцениот капитал кој што го имаме. Еве тоа се дел од слабостите, без да се навлегуваме во бројки колкав е бројот на администрацијата овој пат или колку многу институции имаме. Прашањето повеќе треба да го водиме во насока на тоа што институциите испорачуваат, што до сега се подобрило и на тој начин да се гради една култура во институциите, да се зборува за решенија наместо само за проблеми. Така. Ти благодарам, Неда. Представниците на Сигма денеска и во двете своји обраќања кажаа дека имаме преамбициозни акциски планови, нереални акциски планови. Тука би сакала да го вклучам Томас Прорак од Центарот за истражување на јавна администрација. Добар ден. Како да се спуштиме од оние нереални планови, нереални можеби идеи, за да имаме успешно спроведени реформи во практика? Значи, оно што се става на лист хартија да го имаме во реалност, граѓаните да можат да видат една реална реформа, успешно спроведена реформа, а не само листови хартија и акциски планови. Повелете. Thank you, Lepa, for this question, which is not easy to answer. Thank you very much for that. But I will try to. I will try to. So I'm here because I'm from Austria. I'm from the Center of Public Administration Research, and I'm honored to be a member of the Weber Advisory Council. And I mean, here is, in my view, also part of the answer, because I'm impressed very often about the work and the knowledge of this Weber team. I mean, not just in North Macedonia, in the whole Western Balkan countries, on the deep knowledge of public administration, public functioning of public administration, functioning of a state, of public sector. And when you ask me now, okay, how to implement all these things, then I mean, one of the answers is, of course, and this is also, let's say, I think the title of the panel here, a meeting point between bottom-up and top-down reform impetus. So what we are talking about when we talk about the reforms, it's that, let's say, the top-down. Huh? And we know it from many countries. And honestly, also, I mean, I'm coming from Austria, and let's say, I would say now for whole European countries, but especially for Austria, we also have our plans, we also have our papers, and, you know, then there's a new government, I mean, these papers are then, you know, somehow vanishing. But the implementation is then part, let's say, also of the staff, yeah, of the human resource. Of a public sector, of public administration. And this is why I'm keen on the further development of the staff. As it has been mentioned before already, when I remember what Neda said, focusing on that. And I am optimistic because when I see people like in the Weber network, of course, you're not public administration,
but this deep knowledge about what is needed and about controlling from, let's say, the sector of civil society organizations, then I am optimistic. So plans are there. Plans, in order to make the plans, you need to have the knowledge. And honestly, please, Kaido, you should not hear that now, but it is also an issue of the countries of North Macedonia about the knowledge also, and the experiences to say, okay, but this is now our reform program, and this is now what we think we need, and to go with more, how to say, self-confidence in the negotiations. I don't want to, I mean, don't get me wrong. I don't say that what Sigma is doing is not the right one and whatever, but I see very often, and I don't want to say now it's not Macedonia, but what I see very often is, waiting for the European Union saying how it should go and how it should be, rather than having also the own wish, knowledge, and also strengths, competence to say, look, these are your plans. This is what you want from us. But look, I would like to negotiate. And I'm sure that then the plans, because really, when we look into the history also, I mean, history, let's say the last 10, 15 years where I was, let's say, having an overview a little bit on that, I think this was missing. I think this was missing. The competence in order to bring in the own interests into these plans, more maybe also donor-funded and donor-oriented, how to say, programs, rather than what is, let's say, prioritized. I think I'm sorry, I have forgotten who said it, but there was the term priorities has been mentioned. So this is one of the points. And how do you get there? How do you get there? With good, competent staff, human resources, and this is why I would really like to stress it. How to get there? How to get there? Because we know, unfortunately, it's not just a problem in North Macedonia. I mean, we have these problems in all public administrations. Talents, how to get the talents, how to not to lose them, and of course, this is one of the main issues. How to bring them in the organization, how to bring them in the public administration, and how to hold them. And I think, of course, we can talk about training, we can talk about mentoring programs and everything and whatever, but of course it needs a change of the organizations and of the public administrations itself. So I think the reform programs are good. I think there should be more. Instead of being passive, there should be more coming from, let's say, the countries themselves and saying, okay, this is what we would really like to do. There should be less, let's say, also donor focus on that. But it has to go into direction when we look at various public management, public governance, in which direction is it going? We see the issue of trust, legitimacy. I mean, this is what we see in the OECD papers. Public governance. This is what we see also from United Nations when we see about the effective governance, about how the SDGs, the Sustainable Development Goals, will influence public management, public governance. We see it has to go into trust and legitimacy. This is important for the citizens, of course, because I mean, with that they may be also better implementation of the services, but it's also, and it's of course important for the link to the civil society and civil society organizations, but it's also
of highest importance for the civil servants and for the staff. And this is what I mean, where I really see differences between countries in this issue of organizational culture, trust in the organizational culture. This is connected with leadership, of course. Is it a mindful leadership? Is it a very hierarchical leadership? And if you work on that, or if we work on that, you can, in my view, increase the trust and the legitimacy also within the civil service, with the staff, and then you will automatically go into this issue of more competence, more, having the right priorities. I know that's easy to say, but I mean, this is nothing which you can, how to say, I mean, that's not something which you can make a plan, and then you have it. This is long time work, but it has to go into this direction: trust and legitimacy. What to do as a first steps, in my view, is focusing on transparency, and openness. This is, again, I come back because we are here also for Weber. I think that the work of Weber is here of high value. I mean, just the idea to see, okay, we have the Sigma principles, and we try, as Weber, to measure the Sigma principles, or maybe things where the Sigma principles do not look in a very detailed way, with the glasses of the civil society, is, in my view, one of the first and important steps towards transparency and openness. So how to make state, public administration more transparent? This leads to what Kaido said, what Neda said. Of course, also measuring the services, making it transparent, looking behind also the services of the public administration, but also, this is what we are working on, for example, making public budgets, budgets of the state fully transparent. And when I read the Weber report and I see the open data, efforts of North Macedonia, I think this is the right way. It will not change from today to tomorrow, but this is, in my view, the mid long-term approach, focusing on transparency and openness. This leads to higher trust and legitimacy, should lead to higher trust and legitimacy also in the organizations, also in the public sector organizations and stuff. And this is in an indirect way where you get more competence to implement the plans, and maybe also to make the plans more better oriented on the needs of the countries. So this is just one try to answer your question, a not easy question. Благодарам, Томас. Не да спомна во нејзиното обраќање дека неколку точки, меѓу кои првично морам да кажам дека е спомна визијата, дека мора да се има визија на долгорочен план во однос на јавната администрација, исто така и за координација на јавните политики. Морам да кажам дека спомна исто така и дека во однос на реорганизација на институциите, дека нема да се обезбедат решенија, треба да се засилат капацитетите. Билјана, имам прашање до тебе, дали ти веќе испомна во своето обраќање дека се соочувате и со губење на кадри, поточно како да ги се соочувате со тоа, како да ги задржите кадрите да останат во јавна администрација, додека пак од друга страна низ медиумите веќе
подолг временски период се бориме со тоа дека имаме преоптерите на преобемна, прегломазна јавна администрација или така натаму и така натаму. Како да се направи јавната администрација ефикасна и дали се губи креативноста внатрешно? Ти благодарам. Благодарам лепа за прашањето. Прашање за $1,000,000. Во секој случај нешто што ни е тема или предизвик уште од почетокот. Јас нема да зборувам во лично име, веројатно затоа што ќе бидам премногу субјективна. Ќе зборувам за она што во последниве неколку години од стратегијата од 2017 година наваму со стратегијата за реформа на јавна администрацијата и со предвидувањето на мерките и активностите беше прашање на кое што обрнавме сериозно внимание. Со експертската поддршка што ја добивме од страна на Сигма и од невладините организации, во приоритетната област 2 управување со човечки ресурси и во приоритетна и државна служба, како и приоритетната област 3, базирана на принципите на Сигма, одговорност, отчетност и транспарентност, некаде ги допревме овие две прашања и предвидовме мерки и активности кои што треба да не доведат до тој баланс или да дадат одговор на прашањето како од една страна пофункционални институции, како до задржување или оптимизирање на бројот на вработените во администрацијата, а од друга страна исто така, ако го земеме во предвид па она што е перцепција на јавноста и на граѓаните, дека се уште и покрај критиките кон администрацијата ја перцепираат јавната администрација како најсигурниот и најголемиот работодавач во државата, каде тука некаде да го најдеме балансот кој што од една страна ќе го пружи задоволството, ќе даде ефикасни, брзи, едноставни услуги, но од друга страна и ќе го зголеми задоволството од квалитетот на услугите, а едновремено ќе ја поттикне и мотивацијата и креативноста на администрацијата. Каде ни е нас во суштина проблемот и во перцепциите? Ние кога зборуваме за администрација, најчесто ги мешаме поимите на државна администрација и јавен сектор. Ги земав овие два како контрапунктови, ако не се државната администрација е круцијалниот суштинскиот дел од јавниот сектор, но темите за кои што денес говориме, транспарентноста, организацијската култура, лидерството, мотивацијата, се теми кои што низ пример треба да ги развиеме и да создадеме една добра организацијска култура токму во државните органи, за да потоа целата таа добро изградена и воспоставена култура се реплицира и на останатите институции во јавниот сектор. Се соочуваме со тоа што во моментов правиме и она што е добар момент, што сакав да го споменам и во излагањето е, а што треба да се знае, е дека правиме во исто време буџетска реформа. Во Министерството за финансии се случува и буџетска реформа, која што оди паралелно со процесот на реорганизација, една убава, би рекла, коинциденција во иста временска рамка, која што ќе не доведе до тоа да се измериме, да се оптимизираме и да видиме што навистина ни треба. Сега каде се преклопуваме, каде ни се вишоците или од друга страна каде се губи креативност. Значи ние имаме неизоставно хоризонтални функции. И токму затоа во самата стратегија за реформа на јавна администрација, во мерките кои што ги споменав од приоритетните области, ние тргнавме паралелно во два процеса. Оваа голема реорганизација или хоризонтална функционална анализа во која што влегуваат органите на државната управа, агенциите и инспекцијските служби, но едновремено во стратегијата предвидовме мерки за спроведување на вертикални и функционални анализи. Благодарение на амбасадата на Обединетото кралство и Центарот за управување со промени, развивме една методологија и во институциите како законска обврска, но и како менаџерска алатка се спроведува овој процес. Тие внатрешни вертикални функционални анализи треба да ни покажат што е, колкава е бројката и каква оптимизираност на кадарот треба да задржиме. Но, при тоа, делејки ги функциите на суштински и несуштински. Ние, кога ги имаме критиките, еве, ако земеме еден конкретен област здравство, вие немате критика дека во здравството имате преку бројно вработен здравствен кадар, вие имате дефицит на лекари и на медицински сестри, но затоа прашањето е дали администрацијата која што имаме соодветствува по услугите, по број на жител, по параметри за кои што
треба да развиваме критериуми. Значи, колкава администрација ни треба, согласно услугите по глава на жител, а при тоа да добиеме квалитетни и оптимизирани услуги. Од друга страна, кога ќе се навратиме на прашањето на креативност или на мотивацијата, се соочуваме со тоа да не само за одредени кадри за кои што јавноста зборува, како што е IT кадарот, како што е вработените во ИПА структурите заминуваат во администрацијата. Нас не заминуваат од администрација и квалитетни правници, и квалитетни економисти, можеби ќе ви звучи неверојатно, но и на јавните огласи за позиции на квалитетни или со работни места каде што се бара претходно работно искуство, се јавуваат едва еден или двајца недоволен број на кандидати кои што може да доведат до избор и селекција врз основа на компетентност. Значи, тука некаде треба да поработиме на тоа да откриеме кои ни се суштинските функции, кои се потребите, истите да ги мечираме со потребите на граѓаните, да работиме на надградба, односно на дополнување на капацитетите таму каде што ги нема, а оние вишоци кои што ќе се јават во администрацијата, по еден од моделите за трансформирање на нивниот работен однос, да размислиме каде и како можеме да ги употребиме на најдобар можен начин. Билена неколку пати во својот одговор сега спомна дека треба да се работи. Тука би се навратила на НИДА во однос на граѓанските организации, би се вратила и малку и на извештајот кој што вели дека во врска со отчетноста дека дел од институциите немаат ажурирана информација, нема информации за соработка со граѓанските организации. Малку понапред слушнавме и за тоа дека ретко кога се користат советите, референциите од граѓанските организации, како ова може да се подобри? Неда? Би можела да речам дека овој дел е... Што вие како... Да, што вие би можеле да промените од ваш аспект? Дали може би треба повеќе да се потрудите? Се разбира дека проактивност од страна на граѓанските организации е важна, меѓутоа исто така е важно колку институциите обезбедуваат форум, атмосфера за да можете да конструктивно да придонесете кон одредени политики, кон одредени решенија. Во тој сегмент морам да речам дека за мене е забележително подобрување во однос на тоа како владата ги комуницира стратегиите и политиките со нас и дека често пати не повикува на консултации, може би заради периодот на ковид кризата во овој изминат период немавме толку чести консултации, меѓутоа сепак има и одредени забелешки, а тоа е како забелешката во однос на овој сегмент реорганизацијата и реструктурата на јавната администрација. Се уште немаме никаков увид во тоа што е она што се планира, ниту пак какви реперкусии сето тоа ќе има. Веројатно и администрацијата е позаинтересирана и од нас граѓанските организации, меѓутоа одредени процеси, одредени политики треба да бидат повеќе јавни и да бидат предмет на дискусија, би рекла. Така да во овој сегмент има подобрување, имаше ако ништо друго подобрување, велам заради ковид кризата, тоа подобрување е отежното, меѓутоа она што јас очекувам е побрзо да се случуваат тие реформски процеси. Билјана спомена, или да се вратам на едно од нејзините дискусии, организација и реорганизација на јавната администрација. За ова прашање зборуваме веќе 4 години, веќе 4-5 години го најавуваме. Во нашите институции се нашите институции, во нашиот систем постојат институции каде што имате по 10-20 вработени и при тоа имате околу 15 членови на управни и надзорни одбори, значи гломазна структура која што треба да не управува. И овој сегмент, и овој дел од организациите и институциите се уште не е рационализиран. Например, се уште имате институција со 9 вработени и 15 членови на управни надзорни одбори, чија што функција може да ја извршува и некаков друг орган, наместо да се трошат значително ресурси кои што одат заедно со простор, сместување и така натаму капацитети и други државни ресурси кои што се трошат. Значи, ако веќе зборуваме за рационализација, за она што го спомена Билјана, ова прашање го отворивме во 2017 година. Не гледам прогрес, денеска сме 2021 година. Значи,
Транспарентност и отчетноста на стратегиите, да, ама би требало и овие процеси да бидат предмет на по една општа дискусија кога зборуваме за рационализација на трошоци на јавната администрација. Значи, прашањето за кој ги управува институциите беше отворено повторно 2017 година. За жал 2021 година се уште зборуваме дека ќе донесеме закон за висока раководна. Некои работи, велам, треба да се одвиваат малку побрзо, бидејќи тоа ја зголемува довербата на граѓаните кон институциите и го легитимитетот кон владата и ги оправдува, да речам, сите политики кои што се испланирани, а соодветно и се очекува да бидат реализирани. Затоа реков повеќе да биде фокус на испораката на она што е зацртано во документите на државата, во оваа ситуација на програмата на владата, отколку постојано да се продуцираат нови документи во кои што ги повторуваме истите работи кои што сме ги кажале и претходно. Значи, очекуваме одредени решенија. Велам, некаде има подобрување, но ова се работи така да што ние очекуваме да има промена. Имам прашање до Кајдо во однос на тоа кои се вашите очекувања од вклучувањето на реформата на јавната администрација во кластерот основи и дали имате веќе комуникација со Европската комисија во однос на тоа како би изгледале преговорите за ова прашање? Ви имавте и кренато рака, па повелете. Sorry, can you repeat the question? I lost you for a second. Секако. Кои се вашите очекувања од вклучувањето на реформите на јавната администрација во кластерот основи? Дали имате комуникација со Европската комисија во однос на тоа како би изгледале преговорите по ова прашање? I think in that respect, nothing much would change in our view. For us, this is one of the key issues, and it is going to be also in the future that public is consulted. But as I mentioned in my earlier intervention, this shouldn't be seen just like as some sort of requirement that is done at the end of the process, that you can tick the box. Also, Gregor mentioned it. For us, it's important to see that this I wouldn't even call it consultation when I was talking about user centricity. Then, for me, involving CSOs or any other stakeholders related to certain policies, it has to start. It has to happen from the start of the process, not only when you have finalized legal act and you send it to the consultation round, either within the administration or with the general public. But yeah, it has to happen, from the very beginning of the process, when you set the goals, when you set you agree on the different options, when you decide on those options, when you start working on these practical issues. This is where this consultation needs to be happening already, and then this would of course save you some time at the end of the process, which is usually the problem, that that the civil servants have spent all their time in legal act, and at the end of the process they don't have any time for consultation anymore. But if you do it from the start, then you don't need that much time at the end of the process. But I also wanted to clarify one thing. Lepa mentioned earlier that both me and Gregor, we mentioned Macedonian administration being too ambitious or over-ambitious when it comes to power strategy. Our message is definitely not don't be ambitious. It's good to be ambitious, but if you have those ambitious goals, you also
have to make it clear how you are going to achieve those ambitious. This is not just Macedonia, this is what we see quite a lot in the entire Western Balkans region, that in past strategies you have these really good goals, but it's right goals, but it's difficult to understand how would you get there. What are the resources needed, what are the skills needed, what is the legal or institutional framework needed, and when this is not provided in most of those ambitious goals, you won't get anywhere with them. And this was our message. If you set those ambitious goals, you also need to show how you will get there. And if you show how you will get them there and then the resources you need, then maybe you also need to prioritize, because probably you don't have resources for all those ambitious goals. Thank you. Благодарам, Каидо. Би сакала да го вклучам Методија Димовски. Да, ако може да го вклучиме, има прашање, повели Методија. Благодарам. Дали се слушам? Да, се слушаме, повели. Немам прашање повеќе, сакам да дадам коментар. Имав прилика да ги видам и да ги слушнам моите долгогодишни пријатели, пријателки, соработници, соработнички, и овој настан ме врати така во некои убави времења кога за некои прашања можевме многу поубаво да дискутираме и на подолго. Оваа ситуација последниве 12 и повеќе месеци малку како да не спречи и во таа работа. Сакав да го искоментирам. Има многу работи кои што можам да ги коментирам и да дадам некаков придонес, но сакав да се обидам да можеби дадам придонес кон одговорот на прашањето за $1,000,000. Како да ја направиме ефикасна администрацијата, односно како да ги зачуваме кадрите. За жал, морам да се сложам со Неда и со Билјана дека ние имаме веќе сериозен проблем во таа смисла, во ова наша јавна администрација, и тука зборувам за она јадро за кое што Билјана се обиде да го идентификува попрецизно, значи за државната администрација, државната управа, не за јавниот сектор кој што обезбедува јавни услуги во различни сектори. И мислам дека ние веќе сме во ситуација во која практично е тешко да добиете било каков профил, како што и Билјана тоа го идентификува, кој што е квалитетен. И сега ако тргнете од тоа што, да речеме, господинот Пророк зборуваше дека ви требаат планови, а за да направите добри планови ви е потребно знаење, ви е потребно искуство, а тоа знаење и тоа искуство го имаат недобрите кадри во своите сфери, кои што вие не успевате да ги привлечете, нити пак да ги задржите тие кои што веќе сте ги имале предходно. Јасно е дека ќе изостанат резултатите за кои што не многу зборуваше во својата основна дискусија и во репликата која што имаше подоцна. И ми се чини дека во овој момент сериозно како држава, како јавна управа, ќе мора да се посветиме паралелно со работата на овие неколку важни процеси околу реорганизацијата и така натаму, да поработиме токму на прашањето на привлекување и задржување на кадрите. Тоа не е за оваа администрација целосно нова работа. Билјана знае дека уште пред добри 15 години можеби беше произведен во тогашната агенција за државни службеници првиот, ајде да го наречеме, policy paper, кој што имаше цел да помогне во однос на тоа прашање, но некако таа работа не се сваќаше тогаш од повисоките политички структури. Не сум убеден дека и денеска се уште успеваме да ја презентираме на квалитетен начин. И во таа смисла резултатот е вие добивате медиокритети или полоши од нив во администрацијата, бидејќи добрите или се веќе заминати од државата, или ако се тука, се дел од Центарот за управување со промени и слични други невладини организации, кои што им нудат подобри услови. И кога зборувам за услови,
Не мислам само на поголемата награда изразена во плати. Знаеме сите дека платите или парите се силен мотивацијски фактор, но не е единствениот и не најважниот секогаш. Вас ви е потребна добра организација внатре, потребно ви е добра опременост на институциите со елементарни работи. Јас под елементарни работи подразбирам да се има и столче, да се има и биро, да се има и компјутер, и интернет и така натаму. Верувајте, се уште немаме секаде обезбедено такви елементарни услови. Јас пред 10 дена имав прилика да влезам во една институција во која што очекувате дека е на некое високо ниво и така натаму, стана збор за сериозно министерство. Се уплашив и нечем да ви зборувам повеќе колку беше лоша таа состојба во таа смисла. Потоа ни фали јасно определување на задачите. Ние имаме сега и функционални анализи, имаме и систематизации на работните места со описи и така натаму. Меѓутоа, ако направите анкета помеѓу службениците, прилично сум убеден дека резултатот ќе биде поразителен. Добар дел од тие ќе ви кажат не знаеме што ни е основната работа и не знаеме што ни е листата на работни задачи. Уште помалце, па резултатно ориентирани, односно да знаат што треба да постигнат на крајот на годината. Следната работа што недостасува и мора да работиме силно е кариерно напредување на службениците. Овде не мислам на воведување на систем на кариера по примерот на некои од западноевропските држави, туку мислам на перспективите на еден млад службеник кога ќе обработите, каде тој може да се види себе си за 3, 5, 10 години. Бидејќи и ден денеска, ако поминете, не постои институција во државата, од управата зборувам, во која нема да најдете барем еден помлад соработник кој што на таа позиција е повеќе од 10 години. Недозволено е тоа. Ако веќе толку не го бидуело, требало да се ослободите како институција од него. А ако го бидуело, недозволено е 10 години и повеќе да седи на првата скала во хиерархијата во јавниот сектор. Велам, платите секако треба да ги подобруваме, иако и не мислам дека се толку страшни, ама некако не успеваме да ги продадеме добро. Мораме сериозно да поработиме на останатите бенефиции, условно да кажам, кои што треба да ги уживаат службениците. Мораме да работиме сериозно на нивниот разбој во смисла на обука, стекнување на нови знаења. За жал, системот за обука, скоро да сме го подуништиле поприлично, барем за јадрото на државната служба. Се уште на хартии ги имаме тие структури, меѓутоа во пракса многу малце се случува. И сето тоа, покрај тоа што ова треба да го обезбедиме, мислам дека ќе мора поинтензивно и побрзо, тука се сложувам со Неда, побрзо мора да работиме на одредени прашања, да се ослободиме од партизацијата. Тоа е прашање на кое дефинитивно се сложувам и со Билјана, се работи во контекст на целата ова реформа на администрацијата и преку високата раководна служба, но и подолу малку. Ние мораме да се ослободиме од партизацијата за да можеме да ја симнеме, би рекол, темната слика која што во овој момент постои, дека администрацијата е резервирана само за партиските војници. За жал, колку и да не сакаме тоа да го погледнеме, реално се случува и таква е перцепцијата. Не дека во пракса на вистина така и се случува, ама перцепцијата во јавноста е таа и додека не ја смениме таа перцепција и да ги обезбедиме овие претходни работи за кои што зборував, мислам дека ќе имаме сериозен проблем да донесеме добар кадар во јавниот сектор, во државната управа, да го задржиме тој јавен сектор, па за да можеме да ги спроведеме сите добри планови, сите добри стратегии, сите добри политики кои што ги имаме. За жал, нивното креирање е подпомогнато од донаторите, е подпомогнато од Европската унија, од Сигма и така натаму, меѓутоа тие ќе дојдат, ќе донесат експерти, ќе направиме планови и стратегии, ќе си заминат, ние остануваме тие да ги спроведуваме со нашата јавна администрација која е таква каква што е во моментот и тука
ќе мора нешто да измислиме за да го надминеме тоа. Благодарам на можноста да ги кажам на моите размисли, благодарам на поканата и можноста да ги слушнам сите овие претходни панелисти, беше големо задоволство. А вас секако ви го честитам од ЕПИ јубилеот. Благодарам. Благодарам, Методија. Зборим давам на Каидо и на Томас, и двајцата имаат реплика. Повели, Каидо, прво со тебе да почнеме во однос на говорот на Методија. Thank you, and I'm sorry for talking too much. I tried to be short, but as this retention issue has been mentioned several times, I can't stay silent because currently we have an open project on this issue together with NEDA. We are working on establishing a retention policy for IPA staff, and I see that Kristina Timovska is here as well, and together with Secretariat for European Affairs, we are trying to come up with solutions how to deal with this issue in this group. But I hope that this experience can be also later on extended to the entire civil service. But yeah, I fully agree with what Metodija just said, that and I guess Neda also mentioned it earlier, that it's very difficult to implement these policies if you don't have proper staff. And not that it doesn't exist in Macedonia, because we are using quite a wide network of local experts in Macedonia, and I guess 100% of them are former civil servants, and these are really excellent experts. But unfortunately, they are not working for the government directly, but they are working for the government through international donors. So for some reasons, they have left civil service. Of course, salaries is usually the first thing that comes up, and here probably the international community is to blame as well, that we are, paying often much better salaries for the services. But as we have studied this issue with IPA staff together with NEDA, and we also interviewed the people who have recently left civil service. So we have discovered that although salary is one of the components, but it's not the only one. There are many other things mentioned by Metodija, about the management culture and so on. Also about basic evaluation of jobs and things like that. So it's really a multifaceted issue and needs to be studied closer. But I agree that it's a key issue to solve if you want to make good progress. Thank you. Благодарам, Каидо. Повели, Томас. Yeah, thank you. I just wanted to add two things which have already been said, but from my focus, first, the question of the costs. I don't think that the Macedonian public administration is too expensive. I mean, compare it with the costs based on GDP with the other countries in the region, and compare it with other countries in the European Union. I mean, it's much cheaper. But as has been said, I mean, the services, what do we get? What do we get? And this is really, in my view, of highest importance, not focusing on the costs, but focusing on the output and outcome of public administration. And here, of course, I mean, also what Metodija said, I mean, this is there we have to focus. We know that I mean, when you go into a public sector organization, I mean, in many cases it doesn't look very good. So not just concerning the premises and the and IT and whatever, but also on the issue of how is it organized, how are the tasks, of the employees, of the staff being organized. We were talking about job descriptions and so on. So really focusing here, and this is what I'm really missing in the big strategies, is a focus on the simple organization, how it's working.
And this is also why I'm here today, because I'm this bottom-up guy, because I think the reform is the top-down, which is absolutely important, and the plans are absolutely important. But in my view, we need to focus also more on this bottom-up. I mean, this is what we are, or what I am also doing. Maybe you're aware of this common assessment framework, which Macedonia is, North Macedonia is in the region. I mean, also a front runner. Done properly, it means improving the organization, improving a municipality, improving a department in a ministry, and it goes into these questions: what is the job description? How is the leadership? How is the leadership organized? Is there a feedback system in the organization? I mean, it's easy on the one side, but it goes then into this organizational culture. It's, in my view, the basis for the trust in the system, which means staff, but also then for civil society organizations. I mean, for the participation issue. So focusing also on the further improvement, and this is simply public management, public governance issues in the organizations. This is, in my view, it has to go together. The reform on the top down, and the improvement of the organizations. This is, in my view, what is needed and where we have to also focus and stress. Така ти благодарам, Томас. Јас имам сепак едно прашање до тебе, со оглед на тоа дека Методија го отвори прашањето за партизација. Како најефикасно да се спречи партизација на јавната администрација, еве, например, преку некои пластични примери од страна на земјите членки? Yeah, this is also such a question. I mean, I think he was working also for Sigma. The Jan, I forgot now the name, making the good report about the depolitization or the politicization of the public sector organizations. In my view, we always have politicization, yeah, of public sector. That's for sure. It's about, is it stronger than the competence? So, I mean, my first travel to North Macedonia in this time, it was even not Macedonia, it was the former Yugoslavian Republic of Macedonia, was an invitation on OSCE on the issue of okay, what to do after elections with the staff. And it, of course, it's, I mean, it's not kicking out the old stuff and getting new one. No, it's about having a system of competence, focusing on the competence, which automatically brings back the politicization. In the study, in one of the studies comparing the Western Balkan countries with Austria, we saw that Austria has a higher politicization of, yeah, especially in the leadership, in the directorates, rather than most of the countries in the Western Balkans. So we have to live with it, but we have to ensure that the competence is more important. So how does the staff get into the system, getting the good people into the system, having the assessment systems, and then ensuring that also those good ones get, how to say, to the next level, in the directorates and in the maybe even state secretary. So I'm sorry, I don't have a better answer, but you have to live with it, but you have to ensure the competence. And this is also why I say improve the organizations. You will not succeed in a depolitization program. It doesn't work, but we have to invest in the competence. Sorry to be maybe demotivating on that. Благодарам, Томас. Дали некој од присутните има збор? За крај,
Ви благодарам на сите, а еве Неда, повели Неда. Извини Лепа, само уште една работа, така да осврнам на ова што Мето го истакна овде на овој форум, а тоа е суштината фактички на тие реформски процеси, да се вратам на твоето прашање околу консултација со граѓанскиот сектор. Слушаме дека се случува еве овој дел на реструктурирање и реорганизација на јавната администрација, меѓутоа пропратно со тој процес, овие работи кои што беа искажани овде се исклучително важни како ќе се одвива таа реформа на јавна администрација. Значи, Мето зборуваше во неговото излагање, ако можам да сумирам, неколку клучни работи. Како ќе биде организиран системот на плати во јавната администрација, дали е добар и дали заради тоа ги губиме квалитетните кадри внатре во администрација, а при тоа немаме политика на задржување. Политика на задржување која што ја спомена Каидо. Зборуваше за инвестиција во човечки капитал преку обуки, преку други механизми на поддршка. И конечно, на што Томас го спомена, а тоа е системите за квалитет во јавна администрација, кои што почнавме да ги применуваме пред неколку години, упатуваа на системски недоследности кај нас, дека кај сите организации се јавуваат истите проблеми. Јас сама сум водела неколку институции низ тој процес на достигнување на некаков стандард за квалитет. Проблемите кои што ги посочуваат се системски. Делегација на одговорности, поголема одговорност на раководните структури на средно ниво да одлучуваат за одредени работи, повеќе инвестиција во капитал внатре во институциите, повеќе награда за сработената работа, но исто така и неказнивоста е голем проблем во администрацијата, доколку не ја сработите работата, нема никакви реперкусии. Меѓутоа, овие сите работи се суштински процеси, затоа велам дека и на почетокот на моето обраќање реков системот нема да произведе квалитетна администрација, тоа ќе го направат луѓето внатре во администрацијата. Затоа за овие процеси треба да се отвори широка дебата, вклучително и оно што понатаму ќе ги регулира низ тие процеси, низ законска рамка. Така што многу важни прашања верувам дека ќе имаме пред себе. Прашањето како да ги најдеме најдобрите и најкомпетентни кадри, еве го покри и Томас. Навистина има едно поле за работа каде што неопходно, особено сега во оваа нова методологија за преговори, ќе биде неопходно фокусот да биде насочен кон овие прашања. Неда, ти благодарам. Билјана, дали имаш нешто да додадеш, може би околу неказнивоста, принципот на неказнивост? Повеле? Би имала уште многу да додадам, не само околу неказнивоста, би сакала да се осврнам на она што беше и од Каидо и од Томас посочено воглавно и во интерес на времето, не би сакала да се повторувам, но би сакала да испратам само уште една порака дека како што и на самиот почеток споменав, сите овие процеси треба да се мерат низ квалитативни, квантитативни анализи и низ реални показатели, кои што се надевам дека исто надградбата на информацијскиот систем за управување со човечки ресурси, за кој што министерот спомна во воведното обраќање, ќе ни бидат добра основа за дискусија и за унапредување на процесите за кои што зборуваа сите што се вклучија во овој панел. Оценувањето на перформансот не само на индивидуално ниво, туку и на организацијско ниво, поврзаноста со стратешките цели, со приоритетите, ќе доведат навистина до зголемување на легитимитетот и на довербата на граѓаните во институциите. Од тука ни треба и работиме на унапреден, на нов модел на оценување на индивидуалниот перформанс низ тимови. Тимот некогаш се организацијски облици, но најчесто се организации. Организациите се тие кои што се репрезентот на испорачената услуга и во очите на јавноста, се тие од чии што резултати и успешност на нивното работење ќе зависи успешноста и на администрацијата. Задржувањето на кадрите, нивната обука, можностите за континуирана обука, па ако сакате контрапунктот на наградувањето нека биде и казнувањето, треба да бидат навистина ставени во една разумна и избалансирана
форма и не само законска, туку како и праксата, сето тоа што ќе биде зацртано во законите ќе го применува. Синдромот на мала земја во која што помалку или повеќе сите се знаеме меѓу себе, влијае на процесот на управување со човечки ресурси. Ние имаме развиено и стандарди за управување со човечки ресурси во минатото заедно со НЕДА, со поддршка на британски проект сме работеле на унапредување токму на овие аспекти, оценување, казнивост, одговорност, создавање на реални, оптимистични описи на работни места кои што се поврзани со организацијските цели, индикатори за успех на ниво на организација, но мислам дека треба да продолжиме и со едно сеопфатно мерење на задоволството на вработените во администрацијата, но и на корисниците на услугите на администрацијата и тука некаде да ги најдеме одговорите или да ги препознаеме основите за тоа како понатаму. Благодарам за одвоеното време, знам дека го пробивме лимитот. Би сакала да се заблагодарам уште еднаш на шансата, ова за мене беше голема чест и задоволство да имам прилика да зборувам вака искрено и отворено на тема со која што се бавам еве некои 22 години. Благодарам на институтот. Благодарам, Билјана. Да, веќе го пробивме терминот. Ви благодарам на сите за денешната дискусија. Се надевам дека следната дискусија ќе бидеме со поголема енергија, можеби со некои нови позитивни енергии, ако добиеме датум за почеток на преговори прва меѓувладина конференција, па сите ќе имаме елан за нови предизвици. За крај би сакала да ја повикам Симонида Кацарска, директорката на Институтот за европска политика. Со неја ќе ја заокружиме оваа презентација и дискусија на вториот национален извештај за мониторинг на реформите во јавната администрација. Повели, Симонида. Благодарам лепа, благодарам на сите панелисти за дискусијата, за тоа што ни дадовте многу за идеи за размислување. Нашиот извештај, кој што е при крај, е во нацрт форма. Ние сакавме денеска да го споделиме со вас и да видиме дали евентуално некои од тие препораки и слично би требало да ги промениме. Нашата пракса во институтот е во принцип на презентација на вакви документи да одиме со нацрти, бидејќи цениме дека ова се форумите во кои што можеме да добиеме многу повратни информации. Методија спомена, јас оваа година со тоа ги отварав настаните на овој тоа него сторив. Ова е наша 10-та година од постоење на институтот. Пред 10 години дел од нас беа во администрацијата. Да се надеваме дека во наредните 10 можеби некои и ќе се вратат, па ќе се променат некои од тие прашања кои што ги спомена Билјана. Како и да е, цениме дека и од оваа страна даваме придонес во однос на европската интеграција со фокус на тоа како би требало да изгледа европската страна на администрацијата во Македонија. Благодарам на сите, се надевам дека ќе останеме сите во добро здравје и дека следниот пат ќе се сретнеме во живо, за да можеме да надокнадиме за оваа година во која што работевме виртуелно. Убав ден и добро здравје. Посакувам и благодарам уште еднаш од името на ЕПИ.